Кафе бар, хотел, ресторан Милениум ви представува. Добро дојдовте во Звезди, во вашиот омилен шоубиз магазин. И денес ќе се дружиме со светскиот джетсет и секако ќе се запознаваме со светските најнови модни трендови. Затоа, останете со нас. Изгледа дека Мадона ја превзеде режисерската палка од својот бивши сопруг. Овој пат таа го промовира својот најнов филм. Најновиот филм на Мадона, W.I., на 9 декември ќе почне да се прикажува во киносалите широм светот, откако ја доживеа својата премиера на фестивалот во Венеција. Критиката не била воодушевена од режисерскиот и сценарискиот потфат на кралицата на поп-музиката. Иначе станува збор за романтична драма, која говори за две љубовни приказни – врската на кралот Едвард VIII и разведената Вали Симпсон и романсата сместена во 90-те години од минатиот век помеѓу жена и русин кој работи како чувар. Замислете дека сте девица или јарец во хороскоп и заради тоа да не можете да добиете работа. Е, тоа се случува во една кинеска фирма. Погледнете. Кинеска фирма која организира курсеви по англиски јазик не сака да вработи лица родени под хороскопските знаци Скорпија или Девица, бидејќи сметаат и тие се лица кои многу критикуваат. Не бараме Скорпи или Девици, предпочитаме јарец, риби и вага. Се вели во сообштение објавено во Универзитетот во градот Ухан, централна Кина. Според представничка на фирмата, шкорпиите биле личности кои брзо го менуваат расположението, додека вагите се со остро критично чувство и не се задржуваат долго на дадена функција. Локални медиуми јавуваат за студентка која не била примена на конкурс за работа во агенција за склучување брак, бидејќи била рак во хороскоп, а за местото биле подобни во доли и шкорпи. Кога сме веќе кај специфичните и необични барања, во 2004 година кинески вестник објавил дека кандидатки за државна служба во провинцијата Хунан требало да имаат симетрични гради. За зависниците од мода и оние кои го обожаваат брендот Massimo Dutti, погледнете ја неговата најнова зимска колекција. Познатиот шпански бренд Massimo Dutti овие дена го објави својот лукбук Winter Days за месец декември. Главната улога при тој припадна на моделот Daria Strokes, додека за фотографскиот објектив се најде Gemma Edo. Лукбукот е поделен во два дела, односно на облека за дневен стайлинг и онаа за забава, која сигурно ќе послужи за лудиот новогодишен дочек. За дневниот стайлинг, Massimo Dutti предлага минималистички фустани и палта, топло поставени кратки јакни, плетени джемпери, кожа и твид, а за стандардната зимска палета во црна, сива и смеја боја, тука и овосезонската хит боја темно-црвен. Вечерните забави се поистоветени со елегантната чипка, светликави сукњи, бисери и карнери, а Massimo својот вечерен асортиман го надополни со гламурозен смокинг во бело-црна варијанта, крем плисиран фустан, сандали во црно-златна боја и шешир со огромен обод. Во следниот прилог, резервиран за папарацо фотографиите, погледнете кои исти модели на облека им стојат на различни звезди. Се надевам ви се допадна денешната звездена емисија. Вие пишувајте ни сугестии, предлози или критики доколку ги имате на звезди@tera.mk или на нашата Facebook фанпејдж страна Stars Звезди. Со нас се дружите јутре во исто звездено време. Чао!